5. septembri 2013. година, термин за вестите на КТВ телевизија. Законот за прекршоци има за цел да ги зајакне основните принципи. Тој ќе се усогласи со законот за кривична постапка, а нуди голем број на новини во интерес на субјектите кои партиципираат. Ова денеска на пресконференција го истакна премиерот Никола Груевски, кој информираше за донесените измени во законите по маратонската 16-часовна седница, која заврши вчера наутро. Мандатниот платен налог ќе биде издаван за прекршоци од полесен вид со увид од службено лице, ќе се добие побрза, поефикасна и поекономична постапка. Со воведувањето на одредбите се овозможува замена на глобата со општокорисна работа. Лицата со пониски примања не мора да платат пари, но ќе одговараат за стореното со работа. Дефинирани се условите за водење на скратена постапка. Заради ефикасност на одлучувањето, судовите ќе можат да донесат одлуки без испитување, ако обвинет од бил поканет, а не се појавил и има јасни докази врз кој може да се одлучи. Скратена постапка има и кога сторителот бил затечен од овластено лице. Покрај оштетениот може да се појави и жртвата, лицето кое претрпело штета. Жртвата ќе учествува во постапката, прв пат се дава можност да си ги остварат правата кои им се повредени, истакна премиерот. Ќе биде воведено и задолжително психијатриско лекување на слобода за оние сторители на казнено дело каде постои веројатност да го повтори делото. И забрана на вршење професија ќе се изрече како санкција. Забраната може да се замени со паричен надоместок. Сторителот ќе одлучи дали ќе ја прифати забраната или ќе ја откупи. Новина е што за одредени прекршоци глобата може да биде изразена и во од 1 до 10% од вкупниот приход на лицето од минатата година. Праксата покажала дека иста глоба им е изречена на правни лица со огромни и лица со мали приходи. Со овој закон се пропишани кратки рокови за постапување на органите во зависност од висината на глоба за прекршок. За пониска глоба и помал прекршок до 15.000 евра може да се одлучува во рок од 2 месеци, за повисока глоба 3 месеци. Комисијата ќе почне со работа во рок од 6 месеци по донесување на законот. Ќе одлучува во рок од 30 дена. Непостапувањето повлекува постапка наречена молчење на администрацијата. Премиерот посочи дека владата и во иднина ќе продолжи со мерки за заложби за реформи за подобра иднина на граѓаните. До 20. септември земјоделските производители можат да аплицираат за субвенции по сите мерки содржани во програмата за поддршка на земјоделството за 2013 година. Голем е бројот на апликациите за субвенции што веќе земјоделски производители од Кавадарецко ги доставиле до подрачната единица на Министерството во Кавадарци. Раководителот на подрачната единица Зоран Шалев подсетува дека земјоделците имаат се уште време да аплицираат заклучно со 20. септември, кога ја истекува рокот продолжен од владата за да можат сите земјоделци да ги поднесат потребните документи за добивање на субвенции. Важно е да се нагласи дека сите земјоделци кои ги немаат добиено субвенциите за минатата година, а веќе се информирани за причините, потребно е во најкраток рок да ги измират обврските по основ на воден надомест за наводнување и за паша. Исто така, потребно е овие обврски да ги имаат завршено и сите земјоделци кои конкурираат за субвенции по новата програма, рече Шалев. Земјоделците се задоволни што рокот е пролонгиран и се надеваат дека без проблеми ќе може да дојдат до државната помош за поддршка на земјоделското производство. Од Министерството за економија од програмата за јакнење на кластерите во земјава добиен е проект во Тиквешко кој се однесува на поврзување на институциите, приватниот сектор и науката. Од Министерството за економија програма за јакнење на кластерите во Република Македонија во Кавадарци е одобрен проект за поврзување на институциите, приватниот сектор и науката. Се одлучивме на еден ваков проект бидејќи имаме сознание дека доста бизнисмени се жалат дека не можат да најдат соодветен кадар. Поради слабата конекција помеѓу бизнис секторот, науката и институциите, не се продуцира соодветен кадар кој може да одговори на новите барања на пазарот, кој трпи секојдневни промени. Заради се во ова и заради подобрување на конкурентноста на приватниот сектор во областта на туризмот и угостителството, Министерството за економија се одлучи да го одобри овој проект на кластерот за туризам во Тиквешијата. Во рамките, значи, на проектот ќе бидат направени анализи за потребите на бизнес секторот од страна на стручни лица.
ќе биде посетена и куќата на кластерите во Ништо да се види како таму функционираат кластерите. Она што според мене е најважно, ќе направиме еден форум на кој бизнисмените од Тиквешко ќе се сретнат со деканите на факултети, представници на Министерството за економија и други институции, со цел да се искристализира што е она што на сите им е потребно, а заеднички може да се направи, вели Виолета Јанкова од Кавадарци, координатор на проектот. Заклучокот од форумот како препорака ќе биде доставен до Министерството, факултетите и бизнис секторот со цел понатаму да се спроведе на дело. Ако е потребно, ќе се донесуваат и нови законски решенија, се со цел, вели Јанкова, да се поттикне таа соработка за да се произведуваат кадри кои се потребни во стопанството, а не кадри кои подоцна ќе не можат да најдат работа. Цените на SMS пораките и на телефонските разговори веќе од наредниот месец најверојатно ќе бидат намалени за околу 50%. До трите мобилни оператори Агенцијата за електронски комуникации подготвува известување со кој ќе се бара намалување на цените за интерконекцијата како и за сите други понудени услуги од нивна страна. Медиумско советување и предупредување за пешаците и возачите. Полицијата повторно е на терен. Денеска полициското одделение за безбедност за опатниот сообраќај повторно излезе на терен. Овој пат целта беа пешаците и возачите, но подигањето на нивната свест денес инспекторот за превенција по сообраќајни работи Диме Крстев го направи превентивно преку медиумско советување и предупредување. Целта е бидејќи во месец септември започна новата учебна година, сакаме да дадеме едно медиумско советување и предупредување до сите учесници во сообраќајот да ги почитува сообраќајните прописи и правила. Посебно оние возачи кои што управуваат возила пред училиштата, оние возачи кои што управуваат возила пред градинките, се со цел да немаме случувања на сообраќајни незгоди каде што ќе ни страдаат децата, односно најзагрозената категорија во сообраќајот. Исто така сакам да дадам еден напел и советување и предупредување до пешаците да ги почитуваат сообраќајните прописи и правила, посебно светлосните сообраќајни знаци, бидејќи во тек е обележувањето на пешачките премини, светлосно сигналните уреди доведени се во ред, за таа цел значи да ги почитуваат сообраќајните прописи и правила. Во своето обраќање преку медиумите инспекторот потенцираше какви се резултатите досега, дали често пешаците се жртви и колку и тие и возачите ги почитуваат правилата и пешачкиот премин. Од извршените аналитички показатели од минатите години имаме на пешачки премини ударено пешаци, значи се имаат случувано сообраќајни незгоди. Бројката не е голема, бидејќи ние секојдневно поставуваме сообраќајни патроли пред училиштата со само со почетокот на новата учебна година и исто така пред градинките. Значи ова советување и предупредување до возачите да ја приспособуваат брзината спрема состојбата и условите на патот, посебно пред училиштата, бидејќи не прилагодувајќи ја брзината, наидуваат на пешачки премин, на пешаците им е дозволено минувањето зелено светло и ни се случуваат сообраќајни незгоди. За таа цел, значи, ние во месец септември и месец октомври ќе ја спроведуваме сообраќајно воспитната акција да ги заштитиме децата во сообраќајот, се со цел да им укажеме на најзагрозената категорија, односно прво одделение, најблискиот пат од домот до училиштето, како ти е безбедно да стигнат од домот до училиштето и да се вратат назад. Исто така спроведуваме и превентивни акции за пешаците, односно пешаците ги повикуваме на сообраќајно поучување во полициска станица Кавадарци и им ги покажуваме значи оние филмови и слайдови каде што треба да ги прочитуваат сообраќајните прописи и правила, односно каде што има поставено светлосни сообраќајни знаци да ги прочитуваат светлосните сообраќајни знаци, а каде што сака да е поминато улицата, а нема обележа на пешачки премин, пред да ја поминат треба да погледнат лево, десно, ако нема возила, да ја поминат улицата. А ако има возила, тие не треба да го кочат сообраќајот, кога ќе поминат возилата, тогаш тие може да ја поминат улицата. Синтезис Кирил Джајковски, Масимо Савич и Фрајле годинава ќе ја забавуваат публиката на Тиквешкиот Гроздобер. Групата Синтезис, Кирил Джајковски, хрватскиот пејач Масимо Савич и составот Фрајле од Нови Сад ќе настапат на овогодинешното издание на Тиквешкиот Гроздобер, кој ќе се одржи од 13 до 15 септември. Синтезис ќе настапи како дел од вечерта посветена на Никола Бадев, која ќе го одбележи првиот ден на Гроздоберот. Во саботната вечер, веднаш по карневалското дефиле, ќе следуваат настапите на Масимо Савич и Кирил Джајковски,
а последниот ден од манифестацијата ќе заврши со концертот на Фрајле. Покрај четирите концерти во трите дена ќе се одржат и низа други настани со кои ќе се одбележи годинашното издание на оваа традиционална стопанско-културно-уметничка манифестација. Во недела учесниците на Моторели Македонија Независност ќе бидат во Неготино. Локалната самоуправа Неготино ги информира граѓаните на општината дека во рамките на одбележувањето на 22-та годишнина од независноста на Република Македонија, во недела на 8 септември на градскиот плоштад во Неготино околу 12 часот ќе пристигнат и извесен период во градот ќе предстојуваат учесниците на традиционалното Моторели Македонија Независност 2013. Се очекува во Неготино да пристигнат околу 400 учесници со своите мотори, а од име на општината добре дојде ќе им посака и празникот 8 септември на сите граѓани кои ќе им го честите градоначалникот на Неготино Ванчо Апостолов. Се покануваат сите заинтересирани граѓани од регионот на 8 септември во недела околу 12 часот да излезат на градскиот плоштад и заедно да го прославиме денот на независноста, а наедно и да ја искористат оваа несекојдневна можност да ги погледнат моторите на учесниците на ова Моторели, се вели во известувањето од Општина Неготино. Тиквешани кои не успеат досега да заминат на годишен одмор се интересираат за септемвриските аранжмани кои се поевтини од оние во шпицот на сезоната. Пело тиквешани кои летово не заминаа на годишни одмори надвор од државата или на некој од домашните летувалишта, сега се повеќе се заинтересирани за поевтините аранжмани кои се нудат за одмор на некој од туристичките места. Така, на пример, сега може за 8500 денари од 15 септември да се оди на одмор на островот Крф за двајца со платен пат и 9 ноќи поминати на одмор. За разлика од шпицот на сезоната, кога овие цени беа дупло поскапи, тоа само за еден човек. Сега се прават калкулациите, лозарите зедоа по некој денар од грозијата, па се заинтересираа и за овие аранжмани. Но не само лозарите, ами и на многумина други им се допаѓа ваквото летување, кое што, како што велат, е ем поевтино, ем е помирно. Туристичките агенции потврдуваат дека зголемен интерес за вакви летувања има. Од граѓаните зависи дали ќе се одлучат конечно да заминат на летен одмор во септември, и тоа во втората половина на септември или не. Спортски турнир во Градско по повод денот на независноста 8 септември. По повод 8 септември, денот на независноста на Република Македонија, Општинското основно училиште Даме Груев, Општина Градско, започна со реализација на низа активности со кои скромно ќе биде одбележано празнувањето за независноста. Спортот беше прво планот за реализација, па во рамки на истиот во вторникот на трети организиран беше и првиот турнир во фудбал. Надпреварите се одвиваа помеѓу повеќе екипи од училиштето. Учествуваа вкупно 9 екипи, од кои 6 машки и 3 женски, чиј состав беа ученици од 6 до 8 одделение. Во спортски дух и фер надпреварување течеше целиот турнир, вели организаторот, локалната самоуправа во соработка со училиштето. Турнирот во фудбал, кој се одржуваше на спортскиот терен при училиштето, го следеа жителите на Градско, љубителите на спортот, а будно спортскиот дух кај учениците го анализираше и градоначалничката Жанета Чаушевска. Од локалната самоуправа вела дека до крајот на неделата ќе следуваат и турнири во ракомет и кошарка. Утре не очекува претежно сончево и топло време, температура до 32 степени, а УВ индекс 6. Со информацијата за времето ги завршуваме вечерашните вести. Секој добро со нашата програма.